Дами и господа, започнува програмата Гласот на народот со Слободан Томич на Радио Слободна Македонија. Интеракција 100%. Кажете си се што ви лежи на срцето и тежи на душата. Тука сме да ви помогнеме. Ексклузивни теми, соговорници кои нема да одбегнат со одговори на вашите прашања, коментари или критики. Постоиме за вас. Гласот на народот е клучот на демократијата. Радио Слободна Македонија и Гласот на народот со Слободан Томич во живо. Четврток од 17 часот и сабота од 11 часот. Добар ти ден, Македонија. Добар ден, почитувана публика. Добродојдовте во ова саботно издание на Радио Слободна Македонија, односно Гласот на народот на Националното радио Слободна Македонија. Да бидам искрен, денешното саботно издание го посветив за и околу случувањето во државата, имајќи факт дека во овие изминати дена веќе Македонија го добива новите контури, да речем, на политичката активности, имајќи факт дека дали ова што се случило во изминатите 72 часа или 80 часа ќе донесе нешто ново во државата или дефинитивно ќе даде вистинската слика од сценариото, од тој филм, да го речем како што вие спомнувате, почитувани, во тој филм на случувањата во државата. Поточно, Македонија и покрај експертската јавност даде, која категорично анализира и вели дека нема потреба втор мандат. Уставот е многу јасен и дециден. Мандатор е еден, победник е еден. Не можеме да имаме двајца победници. Во фудбалскиот тим меч се знае која добива играта на резултатот, која ќе биде победнички. Денеска сум со неговата екселенција Кристијан Тимони, амбасадор на Франција во Република Македонија, за вас познат, мој добар пријател, во Гласот на народот, да посакам добар ден и добродојде. Добар ден, драги публики, добар ден. Благодарам Жаклина Поп Ангелова. Да, те благодарам на Жаклина. И денес е со нас, значи професионален превод, да живате и да слушате. Ваша екселенцијо, интересно времето што и да ги поздравиме почитуваните од Вучков, мој драг пријател. Те молам, че ми дадеш само повторно од името Диме Вучков, да, кој ќе се грижи за вас доколку поставите прашање. Значи, одиме почнуваме. Македонија во нова фаза на релаксација или нова блокада по добивањето на мандатот на Зоран Заевот, председателот Иванов. Амбасадоре, ова е прашање што пристигнуваат од народот, имајќи факт дека нема да ги вклучам гледачите ради прашањата што се скоинкорпорирани во интервјуто, затоа ќе велам се прашање на Гласот на народот. Дали имаме нов амбиент у државата или нова криза со давањето на мандатот на Зоран Заев? Eh bien, bonjour d'abord. Најпрвен добар ден. Et je dois dire que je partage Сакам да кажам l'atmosphère générale de дека ја споделувам генералната атмосфера de soulagement. на релаксација или олеснување. Et j'ai failli ne pas venir ce matin И за малку и не ќе дојде футринава. parce que je me suis dit, mais les Затоа што си Macédoniens кажав, ont supporté pendant македонците веќе повеќе месеци qui n'en се finissaient plus. соочуваат со Est-ce que криза je која vais што не encore, завршува, rendre leur samedi а дали јас ennuyeux et уште terrible. и оваа сабота да им ја направам ужасна. Et puis, je crois qu'il faut savoir partager les bonnes Но мислам nouvelles дека avec треба ses да amis. знаеме да ги споделуваме убавите новости со своите пријатели. Et je pense que c'est une bonne nouvelle И мислам дека ова навистина добра новост. parce que tout simplement Зошто? cela montre Затоа que што со le тоа се système покажува politique macédonien, дека македонскиот avec политички des hauts et des систем bas et des има crises, успони и падови и кризи, но функционира. et c'est une image qui И тоа е слика est importante која што е многу pour le важна public européen aussi. за европската јавност исто така. Et de montrer que naturellement Но и ce да pays покажеме est très particulier дека peut оваа passer земја par des phases qui sont des која phases што difficiles, минува mais низ que тешки pour фази, finir, une certaine forme de но на sagesse крај finit завршува par со l'emporter. мудрост која што победува. Веројатно имаме еден колаж, еден огромен број на прашања.
Вие сте прекрасен соговорник, да почитуваните, само да прочитате на брзинка вашата богата кариера. Амбасада, значи 84 година бевте во амбасадата во Кина, потаташе за култура во Пекинг, исто 87 година во Централна администрација во Париз, втор советник на амбасадорот во Франција, 94 во Белград, па во Киев, Украина, па повторно во мисијата за верификација на опсена Косово 98 година. И морам да ги запознам гледачите, бидејќи ме замолиле моите соговорници, особено дипломатите, да ги представам. Значи, прв советник во амбасадата на Франција во Белград 2000-та, генерален конзул директор Францускиот институт во Солун, пак во нашето соседство, бевте во Италија, во Неапол, генерален конзул и директор на Францускиот институт 12 година, советник на институциите за јавен интерес, мисијата за 100 годишнината Првата светска војна 14-2014, мислам 1914-2014, од септември 2015 и вонреден ополномошен амбасадор во Скопје 2016 година. Интересна, богата дипломатска кариера, што јас ја поздравувам и затоа веќе ве замолам во името на се ова, што го имате како еден богат колорит на дипломатска искуство, верно да ми даете добри одговори на прашањето на гледачите. Амбасадоре, нашиот прв човек на државата или господинот Ѓорѓе Иванов бил меѓу нависна два огна. Огнот на тоа што му се врши притисок од нашите пријателски држави Запад, во една оркестрација, народна забелешка, доти домаќин сте вие, како и јас во својата куќа. Не може никој да ни наметне ставови како ќе биде куќиниот ред во својата куќа, во соседната куќа. Ние сме тие што го дефинираме. Се оно друго е желба наша, ако гостинот или пријателите сакат нешто да ни предлагат. Но оваа ситуација беше, според народното мислење, еден вид повторно руски рулет. Ако не ја завршиш таа работа, onda ништо од вас. Затоа председателот на државата побара гаранции од албанските партии, вклучувајќи го и Зоран Заев, кои се губитници, амбасадоре. Да бидеме искрени, нови избори се губитници. Значи, за СДСМ има 49 мандата, сите партии на албанците има 20. Политичка партија која се вика ВМРО ДПМН е 51. Затоа реков, во фер плејот, морам овој коментар го дам, во фер плејот кој минатиот пат, победник е ВМРО ДПМН. Но, еви Франција имаше нодам ви честитам за новиот председател и очекувам дека наистина ќе направи на ренесанс во Франција. Јасно беше дека господјата Мари Ле Пен не можела да оди и изгуби. Немаше резултати. Што би се случило ако Мари Ле Пен дојдеше на власт со помалку гласа од актуелниот председател, или да се вршеше притисок од страна на Доналд Трамп, Путин, кинескиот председател, вашата комшика Ангела Меркел, и да рече не, ќе дојде Ле Пен. Ова е, пак велам, ве замолувам во името на народот, прашање од народот. Зошто се врши притисок по секоја цена во оваа ситуација да дојде партија која изгубила и покрај тоа што ќе рече тоа е мнозинство. Но евидентно е дека, Ваша Екселенцијо, се гледа значи од Вселената, дека не е по волјата на македонскиот народ. Ова е наметнат, октруиран политички амбиент. Il y a beaucoup de points Има многу точки dans votre question во вашето прашање. et qui est déjà une И vision станува constitutionnelle збор particulière. за посебна уставна визија. Mais Но, je ne suis pas expert dans ce знаете, domaine. јас не сум експерт во таа област, D'abord, je veux vous dire но најпрвин que ќе j'ai сакам un да ви profond кажам respect pour le président дека Ivanov. имам навистина огромна почит кон председателот Иванов. Je ne le connais pas, mais il a eu la gentillesse de m'inviter une fois pour un assez long déjeuner. Инаку, знаете, нема да скријам ако кажам дека тој беше љубезен и еднаш ме покани на долг ручек.
Ce n'est pas quelqu'un qui se définit par les pressions qu'il И subit. не станува збор за некој кој што ќе се дефинира врз база на притисоците кои што ги добива. C'est quelqu'un qui a Но en станува vue, збор за très некој. sincèrement, j'en suis certain, И l'intérêt навистина national. сум убеден дека во преден план го има националниот интерес. La situation après les élections a été celle qu'elle était. Состојбата по изборите беше таква каква што е. Il a cru И тој devoir мислеше дека demander des éclaircissements се необходно е да побара појаснувања aux partis politiques кај политичките партии, qui, pour le second d'entre eux, pouvaient recevoir le mandat. за тоа што за некој од нив беше возможно да го добијат мандатот. Il a obtenu ces На второ место, clarifications тој ги доби тие појаснувања et il a fini par donner И le потоа, mandat. Et на крај го даде мандатот. je dois dire que И certains морам да кажам дека de ses conseillers ont appelé mon некои од attention неговите советници sur le ме fait que го повикува ces моето внимание déclarations врз фактот што étaient très claires неговите depuis toujours изјави од секогаш sur les биле многу conditions јасни во qu'il однос на mettait. условите кои Et што donc, тој ги поставува. qu'il y ait eu И des conseils, qu'il y ait може би eu тој des добивал и discussions совети, имал и avec, разговори avec les alliés stratégiques со стратешките нели de la Macédoine, сојузници c'est-à-dire на Македонија, тоа значи les États-Unis, дека la Turquie, од страна на l'Union Соединетите européenne, Американски l'Union држави, européenne. Турција, Европската C'est tout à fait унија, normal. сосема е нормално, Depuis знаете тоа. 1991, ce Затоа pays, што од pour le meilleur et pour le 1991 pire, vit dans un dialogue permanent година оваа avec земја за des добро или grands за alliés. лошо живее во перманентен диалог со своите големи Parce que сојузници. sa voie Зошто? est Затоа celle што vers l'Union européenne нејзиниот et пат vers е кон l'Alliance Европската Atlantique. унија Et и кон là-dessus, Евроатланската les grands, алијанса. les grands, И тука ќе partis кажам sont дека tous les deux големите d'accord партии sur ce point. C'est un се des points sur согласни lesquels- околу sur тоа, затоа lesquels што les станува збор за Macédoniens прашање за кој што sont македонците се Donc, едногласни. qu'il y ait des И discussions потоа, avec les ако има pays различни amis, преговори со je ne pense pas пријателските qu'on puisse земји, parler, мислам de дека pression. тогаш тие не може да ги И сметаме се за не притисок. пара респектуозно И воопшто envers тоа le не chef ми de се l'État. чини ниту пак основено во однос на председателот на државата. Le deuxième point, c'est Во sur однос на втората l'interprétation точка du ќе ви gagnant. кажам дека оно што вие го интерпретирате како победник на изборите, ќе ви кажам дека јас се разбира, не сум македонец и не сум ниту експерт по уставно право, но сепак констатирав que le premier mandat avait дека été првиот donné мандат беше à un даден premier parti, на една прва партија, au président d'un premier parti, на председател на една партија qu'il y a eu des discussions qui и ont été потоа faites навистина следуваа et qu'elles преговори n'ont pas été conclusives, кои што сепак не дадоа разрешница et qu'ensuite и потоа il apparaissait dans la règle des choses. сепак според правилата на нештата им се чинеше на големиот дел на луѓето, особено од широката јавност, затоа што и кај јавното мислење постојат различни ставови дека втората партија може да ја добие својата шанса. Тоа е навистина практика која што постои во парламентарните демократии во Европската унија и кои што сосема се во согласно со Копенхашките критериуми, а тоа се критериуми кои што се основни за европското приближување. И од моментот нели кога ќе се основа едно мнозинство кое што има можност да владее, тогаш таа има свој виден легитимитет, затоа што сепак збирот на гласовите на граѓаните им даваат одредена легитимност. А потоа шефот на државата постави одредени прашања во однос на кои ќе треба да се почитува и уставот, но исто така и други прашања кои што предизвикаа одредени оспорувања кај јавното мислење и лавина на прашања, но знаете, јас тука нема да се изјаснувам за таа точка, затоа што сум слушнал голем број на политичари кои што играат огромно искуство овде да имаат различни ставови за тоа прашање. И ќе кажам дека председателот
во рамки на својата одговорност одлучи да го превземе тој пат кој што беше задоволителен и потоа на крајот го додели мандатот на нов мандатар. И ќе видиме впрочем како тој мандатар ќе продолжи на својот пат, затоа што има еден пат кој што е сосема нормален за основање на влада помеѓу партиите и собранието. Значи тој пат ние ќе го следиме со огромен интерес и за нас станува збор за пат на одредено нормализирање на односите. И се разбира дека ќе има потоа и мнозинство и опозиција. И опозицијата има своји права и ќе треба нели да ги ужива тие права. Шефот на државата како улога на арбитар бидејќи избрана непосредни избори му дава одредена легитимност, но и одредена сила и тоа е навистина нормална улога на самите институции и мислам дека треба македонците да избегнуваат да се обвинуваат постојано едни против други, затоа што еден ден добиваме избори, но друг ден и ги губиме изборите и тоа е навистина сосема нормално. Со оглед дека имаше широк коментар, пак речем, ова се коментари на народот. Дозволете ми само да ги пренесувам. И верувам да ви интерес на времето ќе имаме по-вака директни кратки одговори да можеме да дадеме повеќе. Тоа што очигледно е, Ваша Екселенцијо, дека имаме изборен инженеринг или измама. Значи, Тиранска платформа или документ, кој ние не измисливме, ни јас, ни вие, туку беше дефинирана во кабинетот на Еди Рама, премиер на соседна држава, во кој кабинет има карта на Голема Албанија. Значи, тоа е покажано, потврдено, но сите аналитичари на Албанија, опозиција потврдуваат дека станува збор за документ кој се вика Тиранска платформа. Опасност по територијалниот интегритет, суверенитет, унитарност и се што значи национални белези на државата. Затоа претседателот на државата и сета македонска јавност во сите овие изминати денови, 70 поточно, заедно со иницијативата за Заедничка Македонија, организира мирни протести да речат не на никаква тиранска платформа или слични документи. Од друга ситуација, претседателот побара подписи и гаранција дека нема некој да рече да за тиранската платформа, односно да направи редефинирање на Македонија. Ние видовме една навистина гротесна, пак новинарска забелешка на народот, човек кој се вика, кој по секоја цена сака да биде премиер. Него видовме како што обично иде у друштво со госпоѓа Шечеринска, со господинот Оливер, значи тоа е јавно мислење, јас сам пренесувам. Го видовме Зоран Заев кој дошол и натаму по секоја цена да биде премиер и без подписите на албанците, односно на лидерите. Дојде само едно обично ливче во кое вели како рецитација дека јас тоа нема да дозволам. Кој ќе ни гарантира? Кај се подписите? Зошто нема подпис на албанците? Бидејќи утре албанците ќе речат ние не дадовме никаква гаранција. Деците, нема тука што да дискутираме. Дали НАТО Македонија треба да биде ставена меѓу чеканото и на ковалната или да биде ставена повторно во еден притисок или повторно ваква ситуација која веќе имаме видено? Vous faites plus un commentaire qu'une question. Повеќе коментар од прашање ова вашето? Беше рекол народот, представете едно. Et je ne peux que difficilement réagir à ce genre de Навистина choses мощно тешко ќе може да реагирам на ваков тип на ситуација, односно да излеза надвор од функциите кои што ми се доверени во областа на внатрешната политика во Македонија. Можам само да констатирам само една работа, а тоа е дека шефот на државата сметаше дека тој документ е доволен и како што јас кажав и веќе ја познавам неговата приврзаност, која што е толку јака, кон унитарниот карактер и интегритетот на својата земја. Забележувам само дека тој документ му се чини како доволен. И ќе кажам исто така дека во сите разговори кои што јас сум ги имал со различните политички партии, затоа што нели сме во постојан контакт со
partis politiques. со сите политички партии. Nous sommes tous intervenus, je crois, Сите мислам дека интервениравме како европски амбасадори sur le fait que nous soutenions врз основа на фактот une дека Macédoine поддржуваме unitaire Македонија која што е унитарна et une Macédoine и qui Македонија која што ги штити правата на сите своји граѓани во рамки на својот устав таков каков што е. Et donc, si intervention étrangère il y a, Ако постои нели странска интервенција, како што велите, elle est certainement en faveur de la таа stabilité. е сигурно во прилог на стабилност. Nous sommes tous Затоа што intervenus dans cette région. сите Nous y avons интервениравме même во parfois овој perdu des регион, soldats, понекогаш дури сме загубили и војници, како што знаете. Et nous ne sommes pas des incendiaires. Ние не сме подпалувачи на огнови. Et nous comprenons que c'est Затоа une што région разбираме fragile. дека станува збор за кревок регион. Encore une fois, le И peuple уште еднаш est ќе fait кажам de дека народот nombreuses- е составен est fait de nombreuses aussi opinions. од различни спротивставени Et мислења. qu'il y a И aussi les opinions Понекогаш ги имаме нели и des autres partis размислувањата пак на другите et партии des autres communautés. и на Et другите c'est заедници. l'agrégation de И сега toutes тука збирот ces opinions, на de сите tous ces тие votes, мислења и qui fait гласови la volonté générale. се удраз на генералниот интерес. Амбасадоре, рековте кревок регион, јас речем палијативен регион. Значи палијативен, значи ова е буре барут, Балкан е буре барут. Информација доаѓа дека 1500 амерички војници се веќе во бон стил. 4-5 дена веќе се пристигнати во бон стил. На 11 јуни се очекува вонредни избори во Косово. На 27 април ослободен истиот ден кога тука во парламентот се случи тој немил настан, Рамуш Харадинај, кој важи за еден навистина екстремен, тоа не е политичар, екстремист. Значи, обвинен за војни злосторства. Од друга ситуација имаме Зеледин Селе, кој најнаш го испари го нема од Македонија, да речеме Сокол на некаква рехабилитација. Дали, ова не е параноични прашања, се будни прашања, значи сепак трезвени прашања, дали некој сака навистина да се поигрува со Балканот и да создаде една нова дестабилизација на просторот. Пазите, ве молам, ве прашам од интерес, бидејќи скрајна е, ако се запали Балканот, ќе се запали Европа. И конечно уште ова, дали не да инсистирам на прашањето, меѓутоа логиката е, инсистирате нон-стоп на тој пржино, ја што речем Охрид 2. Охрид 2, Охрид 3 се крстат пржино, бидејќи пржино беше. Ова беше Охрид. Таму имаме 4 подписа, плюс имаме од господинот Хан, кој исто така ги менува изјавите, некојаш вика така, некојаш вика вака. А што ќе речем за лидерите на албанските партии, албанските македонски партии, каде нема подпис. А вчера го гледам господинот Ахмети, се јавува, дава отчет, пренесуваат весниците, му се јавува на американскиот амбасадор и на господин Богар. Дали Македонија е протекторат или независна држава во која треба да се почитува уставот и правото и волјата на народот? Дадов еден поширок коментар, ви молам да разговараме чисто вака најпрофесионално и затоа би ви молам дајте ми една поширока анализа за сето ова. Реков дека има стравување дека во јуни месец можеби да дојде до големи пореметувања на стабилност и безбедност. Oui. Je partage votre point de vue sur la. Го споделувам вашето гледиште во однос на кревкоста на овој регион. И ќе ви кажам дека јас бев, знаете, на влезот на собранието ноќта на 27 април и навистина почувствував дека таа кревкост може да се појави во Македонија и сакав нели повторно да се навратам на зборовите на еден од моите пријатели, затоа што станува збор за личност за која што имам голема почит, станува збор за еден пратеник од ВМРО, да помене, кој што ми рече да му благодариме на небото што господинот Села не беше убиен, затоа што можеше и да биде. И со тоа земјата
ќе се распарчеше, односно ќе имаше навистина сериозни потреси. Јас го цитирам него затоа што тоа покажува дека треба сите навистина многу да внимаваме во однос на нашите постапки. И дека сепак сите протести со најдобра желба и волја да се понекогаш може да излезат од контрола и да се пренасочат кон настани кои што излегуваат надвор од секаква контрола. И затоа не се наоѓаме сега овде во чиста реторика или платформа, но или во фактот кога или едниот или другиот ја посакуваат власта и покрај тоа е сосема нешто нормално, затоа што политиката е желба да се стигне до власт и понекогаш и да се практикува таа власт. Но треба да размислуваме на генералниот интерес, дека тоа треба да биде на прво место зачувувањето на земјата. Може да се случи само преку добро согласување меѓу заедниците и преку дискусија, а не преку насилство. И тоа е нешто што е од суштинско значење. И станува збор за работа која што е вистинска за сите земји од Балканот, но исто така и сите земји од поранешна Југославија, затоа што видовме земји кои што превзедоа пат кон Европската унија, но по неколку потешкоти кои што успеа да се стабилизираат и постои на вистинска интеракција помеѓу различните заедници која што добро се спроведува или барем без насилства, а има и други земји кои што го имаат тој проблем. И во тој случај не треба да се додава масло на огнот, бензин, извинете, на огнот. И одговорноста на политичките партии и на председателите на политичките партии е многу важна. Бидејќи зборуваме за Македонија, ќе ви кажам дека бев многу загрижен таа ноќ на 27 април и да им оставиме на историчарите точно да ни кажат што се случувало и зошто и како, но едно е јасно, дека заклучокот е дека таа ноќ Македонија беше навистина на многу лош пат. Учествував во многуте зборове пред емисијата, овие мои 35 години во мас медиуми или 26 години во независна Македонија, целиот живот го посветив за Македонија. Значи сведок сум и за битбазарски настани, и за војната во Косово, и 2001, и територијалната подоба, значи тоа се големи тектонски движења Македонија. На 11 или 10 август, исправете ме, беше Карпалак. 2001 година. А на 13 подпишан рамковниот договор. Опрпат ова анализа ви ја кажувам вам. Значи се случи тој немил настан за да се подпише Дейтонски. Пат малте не такви се Дейтонски, сите договори не се за прекин, не се за завршување, за прекин. И Дейтон, и Охрид, и Кумановски документи и така натаму. Значи се постава прашање, дали ова некој сценирано сценарио, е планирано сценарио, да се случи овој настан, за да дојде до се тоа, да се трансформира како што беше Карпалак, знаете, и како се несуваше исто членови на социјалдемократите кои беа во широка коалиција, значи за тој настан кој денеска историјата ќе потврди. И конечно работата ми е, до кога Македонија, ако е точно, ќе биде жртва на такви, тоа не се конспирација или се факти. Значи тој настан да не беше 27 април, не ќе дојдеше до ова. Тоа што кој дојдовме. Но дај Боже, јас сакам да биде окей. Верувајте ми, не сме тие што сакаме да ставиме масло на оган или бензин што велите. Кој сака? Најмалку јас или моите најблиски цитраќанци. Ние сакаме мир. Но пак ќе речем, амбасадоре, немаме гаранција. Не можам ја да речам, ние не сакам да го натерам овој пријател албанец да ја сака, али да ја почитува држава кој своја татковина. Тие денеска се уште не ја чувствуваат Македонија кој своја татковина. Ако направите сондажа, тие се уште со телото со Македонија, со душата се утирано. Како ќе градиме? Ви имате алжирци, имате мароканци, имате многу националности, меѓутоа живеат у Париз, со Франција. Ама меѓутоа тие мора за Франција, ако не аут, ќе ги збркат од Франција. И тие се родени во Франција.
Просвете, мораше пошироки за токму како да градиме доверба кога ги имат поголемите права отколку алжирците, мароканците, простите ми, или турците во Германија, како што имат албанците тука. Il faut que les citoyens граѓаните во Македонија да се помират самите меѓу себе. Ова што вие го велите, знаете, покажува дека има еден голем пат кој што треба да се помине, барем за одредени лица, затоа што не може да се водат процеси против граѓаните поради нели некои изборни резултати кои што се иста тежина и да велиме дека тие не си ја сакаат земјата, затоа што има повеќе форми на љубов кон земјата. Имате повеќе форми на патриотизам. Но Македонија е навистина посебна земја и јасно е дека има македонски патриотизам кој што треба да се зајакне. Но исто така и повторно да се открие. Зошто? Затоа што оние кои што навистина имаат навистина јазични или културни корени поинакви, сепак треба да си го најдат своето место под македонскиот кров, како и нивната куќа која што мора и да се одбрани да се сака. И со обвинувањата тоа нема, или со зголемување на тензиите нема да го постигнеме тоа. И не може да размислуваме дека оваа земја ќе се зајакне ако постојано ги спротивставуваме една заедница против друга. Потоа има многу работи кои што треба да се откријат, знаете. Например, треба да се откријат начините за да се изградат мостови. Јас ќе ви кажам дека за јазичните прашања многу зборувам и со албанските пријатели. Им велам дека ја разбирам нивната љубов кон јазикот и културата, затоа што тоа е нормално, тоа е културата на вашата мајка и на вашиот татко, но треба да постои заеднички јазик за комуникација во земја која што е унитарна. И како да направиме тогаш? За да секој може да се препознае во еден заеднички јазик на комуникација. Тоа е вистинското прашање кое што си го поставуваме и се разбира дека не ми останува на мене да ги дадам одговорите. Тука е потребен добар министер за образование кој што ќе го води тоа. Без навистина да се продлабочува јазот помеѓу културите и заедниците кои што се составен дел од оваа земја, јас би сакал да размислуваме повеќе кај двете страни, но и кај другите заедници кои што се составен дел од Македонија, затоа што често забораваме дека ги имаме и турците, србите, власите, како да се истакне сето тоа кој што е вистинско богатство, но исто така и посебна одлика за Македонија. Оние кои што ја сакаат Македонија, кои што ја почитуваат и мислат дека го има нејзиното место во Европа, ја сакаат поради таа специфична одлика и на крајот секогаш нели успевате да се согласите, дали преку разумот или преку љубовта, да ја зачувате оваа земја. И јас мислам дека било која влада која што се подготвува да дојде на власт треба да го подготвува тој заеднички живот, а тој заеднички живот се подготвува со мнозинството и со опозицијата во собранието. И нека знаете, нема лекции да ви давам затоа што нашата историја е исто така сложена, но и денешната наша историја е сложена затоа што и ние имаме со млади кои што доаѓаат од емиграцијата, затоа што сепак е поразлично, затоа што албанците се од секогаш кај вас, а ние имаме проблеми во однос на националниот идентитет. И денес во современиот свет доста се комплицирани работите за навистина да се добијат национални современи идентитети.
идентитети. Од друга страна, имате луѓе во сите наши земји, кои што доаѓаат од секаде да се најдат во тоа. Навистина, јасно ни е која е потешкотијата, но кај вас е малку поразлично. Имате тука вие вистинска шанса, затоа што вашата земја е земја на прекрасни цркви од Охрид, но исто така и шарината џамија од Тетово, во кој што луѓето се приврзани до нив, затоа што тоа е дел од вашето минато. И навистина може би во иднина вас ќе ви биде многу полесно да изградите позитивен идентитет од нас, кои што во моментот се уште пречекуваме. Млади, кои што доаѓаат од Африка, кои што доаѓаат од Средниот Исток и кои што ќе треба да си се пронајдат во францускиот патриотизам. И тоа е многу комплицирано, но не се откажуваме. Значи имаме мали реклами, един не тамалам, само први реклами. Имам доста пораки, нема да ги прочитам прашањата на гледачите, ама преку 150, така. Но ве молам, ќе имаме пократки одговори за да можам уште кои се прашања. Не проблем. Меѓутоа не сте задоволни да одговорите, бидам искрен. Тоа е јавното мислење, затоа јас да. Затоа ќе ве молам, вториот име реклами се враќаме, имаме директни прашања кои се суштествени за актуелните збидувања. Одиме со реклами и се враќаме во студиото. Јас сум Слободан Томич. Ќе бидам со вас секој четврток од 17 и сабота од 11 до 12 часот на радио Слободна Македонија. Да го слушнеме и вашиот глас во Народниот парламент, гласот на народот, на радио Слободна Македонија. Интересно е муавето и благодарам за вашите пораки, вашите јавувања. Еве реков дека ќе се обидам да поставам прашања кои исто така ви засегат. Ваша екселенцијо, дали имате вие јуда во вашата држава? Секоја држава си има по еден јуда. Предавници. Предавници. Non, il y a des... Entre Français, on ne s'appelle pas traître, on s'appelle citoyen, concitoyen. А тие што ја издаваат националната интерес? Државата? Nous n'avons pas ça chez nous. Го немаме тоа кај нас. А како се начуваше 1878 за француската револуција, тој што ќе предаде Франција? Што му следуваше? Што му следуваше? Qu'est-ce qu'il a suivi celui qui a trahi? Alors vous savez, c'est une période extrêmement lointaine. Тоа е толку далечен период. Et nous avons mis à peu près 120 ans pour nous réconcilier. Потребни повеќе од 120 години да се помириме. Entre Français qui s'appelaient mutuellement traîtres, помеѓу французи кои што се нарекуваат тогаш предавници, кои што беа блиски до кралевите, а другите кои што беа предавници на републиката, не успеавме да се помириме. Меѓутоа предавници е предавни, така? Во текот на војната 1914 година. Ваша екселенција, што да ве прашам. Дали во Македонија амбасадорите доаѓаат како видовити, како визионери, како Нострадамуси? Искрено ме прашам. Македонија како да добива се повеќе Нострадамуси? On a l'impression que la Macédoine a de plus en plus des Nostradamus. Alors, d'abord, Nostradamus est un très grand succès de librairie. Depuis 1559, la publication des Nostradamus навистина е толку вешта публикација и барана низ книжарниците веќе оддавна. Malheureusement, personne ne s'accorde sur l'interprétation de ce да направи толкување на тие книги. Толку денес се чита повеќе како поезија. Il arrive que les ambassadeurs soient des poètes. Понекогаш амбасадорите да бидат поети. Mais en général, ne sait pas имаме други активности. Еве, значи ова прашање морам ветив на гледачите, да гледачот и на фанот на Гласот на народот, дека ќе го прочитам. Вели, кога си дозволуваш стратешки партнер да го наречеш непријател, и пишува праслалник извичник, а претходно си му правел
несмасни визии под наводници, кои денес гледаме дека не биле случајни, навреда, туку план. Не можеш после да се лутиш што македонците се помалку ти веруваат во добронамерноста на партнерството, взаемната почит, идејата за заедничка еднина, втемелена врз цврсти вредности и принципи кои ми ја продаваш. Значи, мора се гласот на народот, мора да ги чита. И вели гледачот, 2009 година, Урлике Марија Кноц, исто беше амбасадорка на Германија, дојдена во Македонија и беше во гласот на народот. Урлика Марија Кноц вели вака, во 2020 ќе бидете членка на Европската Унија. Затоа вели како предвидувач, како Нострадамус. Ќе имате ново име, Северна Македонија. Владата ќе биде составена од партија со име Нова Македонска партија, во која членови се албанци и македонци. Во болдирана ситуација, албанското население ќе го зборува македонскиот јазик, што е случај и денеска. А македонците ќе го зборуваат албанскиот јазик, што ќе го учат уште од детска градина. Вели гледачот, мислам дека ова е убава визија за земјата, односно не надреална, не утопија, може да се направи пред 2020 ако се работи на политички план. Пардон, ова го кажа госпоѓата амбасадор на Германија 2009 Урлике Марија Кноц. Значи, од таа дистанца 2009, сега сме 2017, колку му даје? 8 години. Значи, еве вистински гатач, односно предвидувач. Молам и ова, ве молам да прочитам, ти нема да го почитам гласот на народот. Истиот гледач, вели 2017 Кристине Алтенхаузер, тоа е актуелната германска амбасадорка, вели колку поголем непријател, толку поголема чест за мене, под наведници. Остана нејасно дали под ова, прашува гледачот, непријател се подразбира само председателот, државата која тој ја представува или народот, на кого и да мислела, не дипломатски, подеднакво е трагично навредливо. И конечно, гледачот вели, во 2017, тоа пред некој ден председател Ѓорѓе Иванов вели, треба да не загрижи квалитетот на дел од дипломатите во Република Македонија. Да, ама не само да не загрижи, туку и ние да преземе нешто, ваквата пракса да се промени. Значи, ова да го испоштувам тоа што гласот на народот го испрати, еве ви дадов еден колорит на реакции, дека господјата Урлике Марија Кноц, која пред 7 години ја преслика, предвиди ситуацијата, како реков Нострадамус или Баба Ванџа, да речам, позната видовита, дека Македонија веќе наликува во овој формат со тиранската платформа. Ваше екселенцијо, дали се тоа ова што нам ни се случува оди по сценариото што Урлике Марија Кноц ни го предвиде 2009 и денес ке тиранска платформа? Имаме ова што се случува, бараме редефинирање на државата, оведување на албанскиот јазик низ целата држава. И што да кажа, веќе ова постои, не е нешто измислијатина. Il y a énormément de choses dans ce que vous venez de Има многу работи во она што вие го цитиравте сега. Moi, je ne suis pas Nostradamus. Знаете, јас не сум Нострадамус. Не реков, меѓутоа, коментирате го. Et je ne peux pas commenter не можам да коментирам визии на колешка од друга земја која што не е мојата земја. Излезете од форматот амбасадор. Les ambassadeurs ne se commentent pas не се коментираат меѓу себе. entre eux. Ce qui m'intéresse le plus Оно што ме интересира многу повеќе во незиното предвидување можеби влезот на Македонија во Европската Унија во 2020-та, кога вели. Je crains que nous ayons pris un peu de retard. Малку задоснивме со тоа. И ми се чини дека тоа можеби најинтересниот аспект од незиното предвидување. Ça me semble un bon résumé du temps perdu depuis 2009. Како добро резиме од изгубеното време од 2009-та, постојано се губи време. А потоа прашањата кои што се поврзани околу тоа, не може да кажам било што повеќе, затоа што тоа се предвидувања
ou des impressions qui sont réellement peu реално кажано може би не се релевантни денес. Знаете, има француска поговорка која што јас милувам да ја кажувам. И која што на вистина велиме дека ако се уште постоеше мојата тетка, сега ќе ја нарекувавме мој чичко. Но не сум. On a encore un proverbe encore plus intéressant dans les Balkans que je ne vais pas dire. Je vous en prie, monsieur l'ambassadeur. Ја не сум рекол милион пати ќе повторам. Никому не сум нема да видам адвокат. Je ne vais pas être l'avocat de qui que ce soit parce que je suis l'avocat de ma famille et de mon peuple. Каде што ми прибаѓа. Секој што направи ова држава од првиот ден на независноста до денеска за сите добри дела треба да се пофали, а за лоши дела да се критикува или да одговара. Кој да е? Значи не може да биде двоен стандард за никого. Конечно, моето прашање, Груевски Никола, според јавното, експертската јавност, даде еден, направи, вие сте реков и прошлиот пат, минатиот пат, вие сте членка со Медитеранската унија, кај што имате интерес. Тоа се државите од Северна Африка, нафта и прочени држави кај што бевте доминирани, бевте во тие држави дефиниравте култура, традиција и се тоа. Значи никој нема да ви оспори и да даде право зашто сте членка на Медитеранската унија. Тоа е ваше право. Значи Македонија има право да биде пријателска држава со земјите од БРИКС, да го поддржува патот на свилата и се тоа. А преди се да биде членка на Европска унија, каде што припаѓа. Конечно, дали ова што се случува на Република Македонија, прашува народот, ја го пренесува, е тргањето на Груевски Никола и неговиот тим, затоа што создаде главоболки и на Европа, и на поголемата сестра, преку барата, зборам на администрацијата на Обама и на Хилари Клинтон, значи Бушовата администрација, а тоа е патот на свилата. И конечно промена на името на Република Македонија, како што видовитата амбасадорка Орлика Марија Кнуц ја спомна Северна, некој вика Горна и така натаму. Но ако го мениме името, амбасадоре, ние не сме тоа што сме биле. Еве, тоа нека биде еден коментар ваш, ви дадов, ве молам, инсистирам за одговор. Значи, дали Груевски Никола е тимот што направи ренесанса во изградба, во културно-национална, што ќе влезе историја, за разлика некој затоа реков, направи друго нешто. Дали е тоа пречката што мора да се трне, албанските партии се земени како алатка од Европската унија, за да ја заврши работата. Бидејќи немат чувство на припадност на народ македонски. Тие со телото се тука, а со душата се кај Дирама, во Тирана. Ве молам, значи дали патот на свилата и промената на името е прашањето што Груевски Никола и ВМРО морале да заменат. За кратко. Конкретно кажано, неколку што јас знам. Franchement, dans toute cette construction, на сетата таа конструкција која што вие ми ја давате, je ne vois rien. Воопшто не гледам ништо поврзано кој што би представувало база за анализа за она што се случува во Македонија. Нашата прва загриженост е стабилизација на целиот регион и нејзиниот влез во Европската унија. Откако нели ќе бидат исполнети сите неопходни услови, тоа значи демократски живот кој што е нормален, но и нејзина интеграција во НАТО алијансата, која што е сепак своевиден аспект за стабилизирање на односите. И за оваа последна точка, може би на сите не им се допаѓа, но и многумина се спремни да додаваат нели бензин на огнот за да се закочи вашиот пат кон тие две насоки. Но мислам дека македонците се многу мудри и дека и покрај сите обиди точно знаат каде сакаат да одат, знаат дека мора да живеат заедно, но и знаат
и кои се мешањата од надвор, Ils savent aussi но и que, знаат исто comme така, le disait notre président како што Mitterrand, le велеше и nationalisme, нашиот c'est la guerre. председател Митеран, национализмот значи војна, Et donc, il и ne faut surtout pas jouer македонците добро го знаат avec тоа ce и затоа sentiment. воопшто не треба да се игра со тоа чувство. Et je dois dire И que ќе кажам исто така, j'ai parlé il n'y a pas longtemps avec un dirigeant albanais. пред скоро време J'étais разговарав très со très албанскиот политичар, surpris раководно лице и бев навистина de мощно l'entendre изненаден dire que кога слушнав il fallait que cette génération дека треба d'aujourd'hui оваа денешна генерација passe du combat révolutionnaire да et помине nationaliste од револуционерна и à националистичка celui борба de l'amélioration кон réelle des conditions de vie. реално подобрување на животните услови во овој регион и дека е тоа единствената можност која што ќе има возможи на младите без разлика дали станува збор за македонци, албанци и други да останат во својата земја, затоа што тоа првото право кое што треба да го имаат сите да можат да живеат, да работат и да ја градат собствената земја. Целата оваа политичка криза која што предолго траеше беше навистина огромен негативен ефект за иднината на самата земја. Затоа што и на долгорочен и на краткорочен план последиците се огромни затоа што младите се уште заминуваат од земјата. А вие многу добро знаете. Првата работа која што треба да ја направат политичарите овде е не да се навредуваат меѓу себе и да се нарекуваат предавници едни против други или да имаат морбидни амбиции, тука првата работа е да можат реално да почнат да работат за подобрување на секојдневниот живот. Дали ќе го сменат името? Не треба мене да ме прашувате, затоа што тоа не зависи од мене. Има меѓународни преговори кои што се водат, како што и самиот знаете, под покровителство на Обединетите нации и денес е на мртва точка, ако може така да се каже. И тоа е за жалење, затоа што сите знаат дека прашањето за името ја блокира Македонија на незините патишта. И сите се надеваат дека сите засегнати страни за ова прашање ќе бидат разумни и ќе најдат пат кој што ќе не однесе до компромис или договор. Јас имам пријатели во северниот дел на Грција, но имам исто така и околу Битолскиот регион пријатели и сите тие очекуваат за бенефит на регионалниот развој да се надмине тоа прашање во заеднички интерес на сите и да се реши тоа прашање во интереси на Европа и на Македонија и во интерес на сите. Затоа што уште еднаш ќе кажам на таа тема, има луѓе кои што сепак се уште долеваат бензин на огнот, затоа што се задоволни со стојбата да биде блокирана, затоа што има кинеска поговорка која што вели во бистра вода рибите не наоѓаат храна, а во оваа состојба која што е матна многу луѓе најдоа храна. И ја разбирам дека во матло се фаќаат, се добиваат големи капиталци. Само најкратко, значи ли тоа вемо дека ова коалиција од 4 албански партии и СДСМ треба да го заврши проектот, а тоа е промена на името и да се заврши конечно на ситуација според планот на Европската унија и големите сили. Да, тоа е голем грант даден, мислам, ќе речем грант под наводници, поддршка, бидејќи никогаш не добиле поддршка за мандаторот која добил победникот од Европската унија, од Могерини, од Хан, од сите, мислам за Груевски, а овде уште не стана ни премиерот со мандатор, стигна од сите страни честитки и поздрави. Конечно, дали ова коалиција треба да ја заврши таа зацртана агенда? Не мора да ми одговорите и ако молчите. C'est certainement pas nous qui faisons les agendas.
Не сме ние тие кои што ги правиме агендите. Искуството покажува дека дипломатските дискусии понекогаш траат подолго од коалициите. Ја ќе станам да ве поздравам, бидејќи ова емисија оди на YouTube. Живее, мелове го се. Тоа што ви благодарам бе што бевте наистина джентлмени ги прифативте сите овие прашања што беа остри од гласот на народот. Му благодарам и благодарам на Жаклина Попангелова за прекрасниот превод и Дине Вучков ти благодарам многу и прости навлегов 3 минути повеќе од предвидениот термин. Почитувани, тоа беше неговата ексцеленција Кристијан Тимони, прв човек на француската амбасада во Република Македонија, вистински дипломат во вистинска смисла на зборот, значи не во ракавици, му ги прифати као вистински джентлмен сите прашања што вие ги упативте, со мојата маленкост да ја пренесам. Бите ми живи здрави, гледајте на YouTube каналот. Слушајте не на оваа фреквенција. Ова беше Гласот на народот. Јас Слободан Томич, автор и уредник на емисијата Гласот на народот, Радио Слободна Македонија. Денеска е сабота, 20 мај 2017. Пријатно. Јас сум Слободан Томич. Ќе бидам со вас секој четврток од 17 и сабота од 11 до 12 часот на Радио Слободна Македонија. Да го слушнеме и вашиот глас во Народниот парламент, Гласот на народот, на Радио Слободна Македонија.